Благодарам. Мене ми престанува само да ја поздравам. Да се благодарам на можноста за оваа форумска сесија во општина Кавадарци, која што еве во завршна фаза и во организирање во рамки на зајакнување на Општинскиот совет, која што е финансирана од Швајцарската амбасада и од страна на UNDP. Ова е од големо значење и за општина Кавадарци, меѓутоа и за сите совети. Тука имаме претставници и од образованието, претставници и од UNDP, меѓутоа и советници кои што сепак учествуваа во овие сесии, форуми и допринесија директно за реализирање на неколку проекти. Ја би ги и спомнал проектите. Значи, успеавме со целокупната сесија да овозможиме во четири клона на градинката Рада Поцева да се оградат четири клона со поставување на енергетско осветлување и се поставија нови детски играчки, кои што од големо значење и за самите градинки, меѓутоа и за децата. Таа сума беше негде околу 2 милиона денари која што се инвестираше. Со останатите средства што беа одобрени се реализира уште еден проект кој што е како второ рангиран, нели, за форумските сесии. Тоа беше набавка на асистентска технологија за учениците со посебно образование и потреба во училиштето Страша Пинџур од 630 денари. Го гледам тука и наставникот од училиштето, кој што и до него на благодарност за целокупното залагање и овозможувањето на максимална поддршка и на овие дечиња за да се осетат како дел од општеството и како училиште кое што ги поседува тие стандарди во делот на децата со посебни потреби, мислам дека и како општина меѓу такви со овие форуми можеме понатака да продолжиме да го дигнеме нивото на средства за да обезбедиме попристојни приходи. Уште еднаш ми останува да се благодарам, нека е се убаво и мислам дека ќе продолжиме со вакви проекти и како советници, меѓутоа и како образование, како општина, за да можеме да се етаблираме во општеството, а и директно допринесеме до подобро и, како што спомна претходниот соговорник, за најубаво Кавадарци. Почитувани присутни, јас прво да ги поздравам гостите од UNDP. Големо задоволство ми е што денеска, Фисник, пак се гледаме. Вие преку Швајцарска амбасада овозможивте за мојот совет, за нашиот совет, за град Кавадарци, убава работа, финансиски средства. Советниците од државата прошетаа низ Балканот, бевте добри организатори, вие сте наши добри соработници, ние се надеваме дека соработката ќе продолжи. Најмногу сум среќен што во првиот ред гледам колеги советници што многу активно учествуваа во сите овие работи што ги организираше UNDP. Дадоа придонес, дадоа забелешки, придонесоа да UNDP размислува да продолжува соработката. Швајцарска амбасада се надева дека нема да откаже од оваа соработка, дека ќе продолжи и наредните години да ни помага. Имаме и од администрацијата општинска, имаме од невладин сектор, а немам што повеќе да зборам, сум воодушевен од соработката, од организацијата. Се надеваме дека ова сето ќе придонесе плод. Веќе градоначалникот тоа што го кажа дека имаме доста проекти реализирано, голема работа и се надеваме дека интензитетот ќе наголемува, нема да намалува. Уште еднаш да ви се заблагодарам вас на организаторите. Швајцарците даваат пари, ама UNDP и овие луѓе што се феноменални организатори, што знаат да препознаат дека Кавадарци треба да се помага. Уште еднаш благодарност од Советот и од град Кавадарци. Толку. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда. Цени веќе од 650 денари. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел.